идемо да се сретнемо со Стонијата, тражимо го студио, него не идемо, ама мисля дека отприлика знам куде е, за кратко. Кажавите како го најдете Стонијата. Здраво, Стојне, здраво! Здраво, здраво! Како си, добра? Супер, ти? Потржимо ту студио, ама не те не идемо. Тамо вежбаш глас, а овде ка стас. По малце. Пап, тебе ти треба малце, мене доста много ки ми треба за да извежбам. Што има ново кое тебе стане? Што да има? Припремаме некои нови проекти. Браво! Едната песна е веќе готова, се работи за дует, па работиме сега моментално за наспотот. И се спремаме за настапи. Браво, Стојне, браво! Да, и баш ми е драго поради тоа. Не пушти акуначно, одиме може јако. Може да се веселим. Да. Нема да ти одземам много време, еден вид за вид со шпиц. Ајде, ќе кажам за Трпе и Цветко. Трпе му се фали на Цветко и му вика, види си купив нови патики. Колку пари? 100 евра. Оригинал. Па зашто пишува лайк на место на ек? Па затоа што се од Фейсбук. Фала Стојне, што имаш. Вид со шпиц.